Поради блокада на грчкиот преминев зони, владата на Република Македонија донесе одлука цистерните со нафтени деривати од јужната граница, кои досега во Македонија влегуваа само на граничниот премин Богородица, да може да влегуваат и на граничните премини Меджитлија и Дојран. Мерката која е предизвикана од случувањата во Грција, во сила ќе биде до 5 март 2017 година. Одлуката е донесена со цел транспортерите да имаат повеќе алтернативи за транзит на деривативите. Истовремено владата веднаш стапи во контакт со Царинска управа на Република Македонија, која што доби задолженија веднаш да обезбеди кадар и останати потреби во техника, во логистика, кои што ќе овозможат нормално функционирање на овие два гранични премини, имајќи во предвид дека ќе дојде до зголемување на фреквентноста и габаритот на возила кои што би требало да транзитираат на овие два потези, а исто така и Министерството за внатрешни работи доби задолженија со кое што треба од нивен аспект да обезбеди определено прифаќање на овие транспортни средства. Ѓоргиев истакна дека на Меджитлија и Дојран можно е протокот да биде побавен, затоа што квалитетот на патот за пристап до премините од двете страни на границата не е идентичен со квалитетот на патот на Богородица Евзони. Ке имаме предизвици во поглед на прифаќањето на овие транспортни средства, односно може да се појават ситуации на забавен проток, но сепак она што е битно и значајно е дека проток ќе има, дека ќе се потрудиме со сите средства кои што ни стојат на располагање како институции, тој проток да биде што поефикасен, што поефективен и да не предизвикува дополнителни загуби во време и во средства на сите оние субјекти кои што постапуваат, односно кои што ги транспортираат овие средства или пак субјектите со кои што се имаат склучено договори за соработка во поглед на обезбедувањето на овие средства. Оние што имаат интерес од железничкиот сообраќај треба да имаат предвид дека тој на јужната граница се одвива нормално и редовно, заклучи Ѓоргиев.